На универзитетските клиники се работи со помалку офталмолози, уролози, ендокринолози, педиатри, гинеколози, а хроничен е недостатокот и на анестезиолози и гинеколози. Освен во овие специјалности, голем проблем има и во примарното здравство, оти е недоволен бројот на општи лекари. Според министерот Филипче, фалат околу 350 матични лекари, а алармантна е состојбата во внатрешноста на земјава. Ваквиот проблем здравствените власти ќе се обидат да го решат со субвенционирање на студии, државата да ги плаќа специјализациите по семена медицина. Вкупниот број на матични лекари кои што не достига во нашата земја е негде околу 350. Различна е дистрибуцијата, имаме точните податоци според на регионите. Меѓутоа, младите лекари, за жал, не се заинтересирани да работат како примерни лекари, а уште помалку се заинтересирани да специализираат семена медицина, пред се заради тоа што е тоа сега достапно само како приватна специализација. Сметаме дека со тоа што државата ќе субвенционира специализацијата, тие ќе сакаат прво да се едуцираат и второ да работат на примерно ниво на здравствена заштита. Во процес на доедукација се само 330 специјалисти по семена медицина и 80 лекари. Ова е многу мал број ако се земе предвид дека во земјава работат 1500 матични лекари. Во текот на специјализацијата и доедукацијата се дообучуваат докторите за да на вистина бидат да дадат поквалитетна здравствена заштита на пациентите. Здравствените власти најавија изголемување на капитацијата на матичните лекари, а колку точно ќе изнесува инфузијата во примарното здравство, ќе се знае наредната недела.